Од денеска Општина Струмица е член на Меѓународната асоцијација на градовите носители на порака на мирот. Повелбата за полноправно членство му беше врачена на претседателот на Советот на Општина Струмица Јосиф Христов на собранието кое што се одржува во Куманово, а на кое учествуваат претставници од повеќе светски градови. Во асоцијацијата членуваат градови кои биле препознати по својот придонес за зачувување на мирот со животот, почитување на човековите права, слободата и демократијата. Пред потпишувањето на повелбата, присутните на собранието ја запознаа Општина Струмица преку видеопрезентација која што ја подготви тимот Секторот за локален економски развој. На присутните им се обрати претседателот на Советот на Општина Струмица Јосиф Христов, кој што ги пренесе поздравите од граѓаните на Општина Струмица, но и првиот човек, градоначалникот Зоран Заев. Иако Струмица е мал град, сепак е голем онолку колку што е голема неговата мирољубива, слободарска душа, онолку колку што се големи пријателските срца на струмичани. Станува збор за град со многовековна историја, култура и традиција, за град кој низ својот растеж и развој успел да ги отфрли предрасудите од минатото и да ги задржи и надгради сите свои духовни атрибути на трајни цивилизациски и општочовешки вредности. Мирољубивост, толеранција, разбирање, почитување, соработка и хуманост се дел од нештата по кои Струмица е позната и препознатлива, истакна претседателот на Советот на Општина Струмица Јосиф Христов. Широкоградоста на Струмица може да се забележи на широкиот отворен и просторен градски плоштад. На едната страна од плоштадот покрај македонското се веа знамења на сите земји членки на Европската Унија, со што градот отворено ја покажува својата европска ориентација и подготвеност за соработка. На другата страна од плоштадот доминира споменикот на големиот македонски деец Гоце Делчев, на кој е испишана неговата мудра мисла: „Јас го разбирам светот единствено како поле за културен натпревар меѓу народите.“ А кога е културата во прашање, тогаш вреди да се знае дека градот Струмица има дури седум меѓународни културни манифестации. Домакин е на повеќе меѓународни спортски натпреварувања за млади категории. Поради својата географска поставеност, но и поради својата отвореност за соработка, Струмица е единствената општина во Македонија која има две ширум отворени порти кон двете членки на Европската Унија. Тоа се Грција и Бугарија, истакна претседателот на Советот на Општина Струмица Јосиф Христов, при што продолжи дека отвореноста на Струмица ја ползува на најдобар можен начин, држејќи го приматот во поглед на меѓуграничната соработка, но секогаш подадена рака кон блиските пријателски градови од соседните земји. Како еден од сите струмичани кои ја споделува таа душа, сакам да кажам дека е голема чест и задоволство за Струмица да се биде град кандидат за членство во Меѓународната асоцијација на градовите, носители на пораката на мирот, а истите ќе бидат уште поголеми по приемот во истата. Истакна на Меѓународната асоцијација на градовите на собранието во Куманово претседателот на Советот Јосиф Христов.